Жителите на Муртино му ги кажаа на Заев проблемите и предлозите кои сакаат да се вметнат во следниот општински буџет. Со тоа заврши последната од низата средби што ги имаше градоначалникот со граѓаните од населените места и урбаните заедници. Вели дека граѓаните биле извор на брилијантни идеи, кои се добредојдени при креирањето на буџетот на општината. Прво морам да кажам дека сум повеќе од задоволен од присуството на сите граѓани и укажаниот интерес за дебати, дискусии, предлози, сугестии и решавање на проблеми од надлежност на општината. За тоа сум благодарен кон сите граѓани за пристапот, сериозноста која што беше присутна на сите овие состаноци. Морам да кажам дека дефинитивно граѓаните се непресушен извор на идеи, на убави проекти кои што секако ќе придонесат кон поубава Струмица, поубава општина и поубав и квалитетен живот на сите граѓани од на територијата на нашата општина Струмица. Градоначалникот Зоран Заев рече дека до 1 декември треба да се поднесе буџетот за 2013 година до советниците на разгледување. За него ќе се одлучува околу 25-ти истиот месец.